Образованието сега, во овие три дена, доживува можност да создаде нешто што ќе стане цврст темел за вистинско градење на едно здраво општество, од која смисла, од тоа што никогаш досега оние што работеле во образованието немале шанса да кажат нешто за тоа образование и тоа да биде земено како предвид, да се вклопи во некаква законска рамка според која што ќе функционираат нештата понатаму во образованието. Сме еден дел од нешто што досега, едноставно како да било ова некаква насушна потреба и наша, и на сите оние што стојат зад нас, а навистина стојат зад нас илјадници, не само луѓе кои што ја работат оваа професија, што се наставници, професори, еве, и директори ќе ставиме, не само тие, и оние поважните, оние кои што се помногубројни, оние за кои што ние ја работиме оваа работа. База, основа која допрва ќе биде разгледувана, анализирана, ќе биде предмет на јавна дебата и се надеваме дека сите заеднички, вклучувајќи ги и родителите и учениците, ќе добиеме конечно еден закон кој ќе биде на некој начин ќе почива прво на почитување на субјектите во воспитно-образовниот процес, а дури потоа и на барање одговорност, оценување на квалитет и сите оние, нели, работи кои што се дел од еден воспитно-образовен процес.